Да живееш помеѓу облаците и да погледнеш на себе од повисока перспектива. Да бидеш во топ форма додека уживаш во небото. И да знаеш дека до среќата лесно се доаѓа. Да влезеш во твојот свет, во кој се е едноставно. Да се чувствуваш слободно и да уживаш. Исполнет во секој момент. Да ги достигнеш звездите. И да знаеш дека Джевахир Sky City е спремен за тебе. Джевахир Sky City. Живот без ограничувања. Посетете не.